На денешната седница за съветнички прашања, помеѓу другите, на Коце Трајановски ќе му ги поставиме и следните прашања. Колку пари ќе чинат новите барокни фасади? Опфатот на Скопје 2014 значително се зголеми. Тоа ќе значат и најмалку нови 50 милиони евра за барокни фасади и за раскошот и луксузот на бандата Никола Груевски, Мјалков и Ставревски. Кога и дали воопшто градот планира ребаланс на буџетот за да се обезбедат пари за вонредните мерки за спречување на загаденост од воздухот? Градот Скопје презентираше документ со многу од предлог на мерките кои опозицијата долго време ги предлагаше. За спроведување на овие мерки се потребни финансиски средства кои што моментално во буџетот на градот Скопје ги нема. Како ќе изгледа и колку ќе чини реконструкцијата на универзалната сала? Зошто се смени оригиналниот концепт и проект? И дали из универзалната сала се подготвува барокна фасада? Покрај овие ќе поставиме и многу други прашања кои што се од интерес на граѓаните на Скопје. Знаеме дека Коце Трајновски ќе ги нема вистинските одговори. Коце Трајновски одамна веќе нема одговори за проблемите на граѓаните на Скопје. Коце Трајновски има разбирање само за болните потреби на Никола Груевски. Затоа, Коце Трајновски треба веднаш да поднесе оставка и да се соочи со граѓаните на Скопје.